Значи, јас не сум кажал колку ќе биде минималната плата, јас сум кажал дека ние работиме заедно со бизнис заедницата, со коморите и дали ќе има покачување на минимална плата? Да, ќе има покачување на минимална плата. Ние ќе го утврдиме тоа во наредните недели и навремено ќе ја известиме јавноста, а имајќи во предвид дека сите индикатори што се однесуваат до економскиот раст покажуваат дека ние се движиме во вистинската насока, ние секако како влада сме должни да ги зголемиме платите и во приватниот сектор, но истовремено и во јавниот сектор, како што беше и примерот од септември на покачувањето на платата во јавниот сектор од 5% и така континуирано ќе ги зголемуваме платите, имајќи во предвид дека тоа ни го дава економијата, дека има раст речиси во секоја индустрија, во секоја гранка и ние, имајќи во предвид дека еве капиталните инвестиции се реализираат, ние очекуваме на крајот на годината да ги надминеме очекувањата или проекциите што беа согласно буџетот за 2019 година од 3,2% и секако дека ќе ги зголемиме и платите и во јавниот и во приватниот сектор. Кога ќе знае? За минималната плата? Во наредните две до три недели очекуваме да се знае. Моментално разговараме со бизнис заедницата, со стопанските комори, да видиме колку ќе имаме простор да ја зголемиме, но нема да остануваме тука. Ние во моментот кога имаме одлични резултати во економијата, имаме раст, секако дека тоа би го направиле континуирано.